Преку ова послание се откриваат прилично напнатите односи меѓу Павле и христијаните од Коринт. Некои меѓу нив тешко го навредуваат и ја ставаат под сомнение легитимноста на неговата служба апостол. Но Павле живо се спротиставува, без порекнување, само за да изрази својата љубов кон коринтијаните и неговата желба за измирување. Тоа се посведочува и од неговата радост, кога кај него пристигнуваат добри известувања за Коринт. Глава 7, од 5 до 15 стих. Спомнувајки ги опасностите на кои самиот треба да им се спротистави, се сеќава на тешкотиите на кои наидува во неговиот однос со Коринтијаните и ја истакнува важноста на службата на апостолот, односно пратеникот на Господ Исус Христос. Тој исто така објаснува зошто морал да ја докаже својата строгост во предходното послание и колку тој се радува што таа строгост имала позитивен резултат. Глава 1, 12 стих, до глава 7, 16 стих. Во врска со собирањето на милостивите дарови, за подкрепа на христијаните од Јудеа, глава 8 до глава 9, ги повикува коринтијаните да бидат великодушни, зашто и самиот Господ, вели Павле, иако богат осиромаши поради вас, за да се збогатите и вие преку неговата сиромаштија, глава 8, 9 стих. Во продолжението на посланието, од глава 10 до 13, забележлива е јасната промена на тонот. Павле жестоко се осврнува кон оние кои го обвинува дека не е вистински апостол. Посланието завршува со еден краток заклучок, глава 13 од 11 до 13 стих. Личниот, а понекогаш и возбуден тон, на ова послание не треба да не заведува апостолот, не настојува да ја одбрани својата личност, ниту пак некој сегмент од неговото лично гледиште за кое тој бил посебно нападнат. Ако тој се бори толку сврсто за да се признае неговиот авторитет на апостол, тога што го прави за да може Евангелието да биде потполно прифатено и Исус вистински признаен за Господ. Торо послание до коринтијаните Глава прва Поздрав Павле, апостол на Исус Христос, по волја Божја, и братот Тимоте, до Црквата Божја во Коринт, заедно со сите свети по цела Ахаја. Благодат и мир од Бог Отецот наш и Господ Исус Христос. Павле му благодари на Бога. Благословен нека е Бог и Отецот на нашиот Господ Исус Христос, Отецот на милосрдноста и Бог на секоја утеха. Тој не утешува при секоја наша неволја, та и ние да можеме да ги утешиме сите оние кои се во неволја, со она утеха, со која Бог не утешува нас самите. Зашто, како што изобилуваат Христовите страдања во нас – така изобилува и утехата наша преку Христос. Ако сме во неволја, тоа е за баша утеха и спасение. Ако сме утешени, тоа е за баша утеха и спасение. Тие стануваат делотворни само кога ги претрпувате истите страдања што ги трпиме и ние. А и надешта наша за вас е цврста. Се утешуваме ли? се утешуваме за ваша утеха и спасение, знаејќи дека, како што учествувавте во нашите страдања, така ќе бидете учесници и во утехата. Браќа, не сакаме да ја затаиме неволјата што не снајде во Азија, дека бевме оптоварени прекумерно, дури преку нашите сили, ние не се надевавме ни живи да останеме. Току сами во себе ја примивме смртната пресуда за да не се надеваме во себе, току на Бога кој ги воскреснува мртвите. Тој не избави од таква страшна смрт, а и уште не избавува. Во него се надеваме дека и уште ке не избавува. Па со помошта и на вашата молитва за нас, многу луѓе да му благодарат на Бога за даровите што ни се дадени поради вас. Павле ги менува своите планови. Бидејќи нашата пофалба е ова, сведоштвото на нашата совест, дека со простодушност и искреност пред Бога, а не со телесна мудрост, туку со Божја благодат, живееме на светот, особено пак меѓу вас. Зашто друго не ви пишуваме, освен она што го читате и разбирате, па се надеваме дека и до крај ќе го разберете како што веќе до некади и разбравте дека ние сме ваша пофалба, како и вие наша, во денот на нашиот Господ Исус Христос. И со таа увереност се готвев да дојдам кај вас порано, та повторно да примите благодат, и преку вас да заминам за Македонија, а од Македонија пак да дојдам кај вас, та вие да ме придружите до јудеја. Но сметајте го ова, може би лесно мислено постапив, или пак што се наканував по телото ли се наканував, та моето да, да биде и не. Но Бог е сведок дека нашиот збор до вас не беше да и не. Зашто Синот Божи, Исус Христос, кога го проповедавме меѓу вас, јас и Силван и Тимотеј, не беше да и не, туку, Во него беше да. Бидејќи сите ветувања божи во него се да. И во него амин за слава Божја преку нас. Бог е оној кој не утврди со вас во Христос и не помаза, тој и не запечати и ни даде залог на духот во срцата наши. А јас го повикувам Бога за сведок на мојата душа дека штедејќи ве вас не дојдов во корен до сега. Но не како ние да владееме со верата ваша, туку сме соработници на вашата радост, бидејќи во верата вие сте цврсти. Глава втора Прием на грешник што се кае И така, реши во себе да не доаѓам кај вас со жалост. Зашто, ако јас ве нажалам, тогаш кој ќе ме зарадува, ако не оној кого сум го ожалостил? Тоа исто и ви го напишав. Такога кога ќе дојдам, да не ме ожалостат оние кои треба да ме зарадуваат, бидејки сум уверен во сите вас дека мојата радост е радост и за сите вас. Зашто, Од многу грижи и од тага на срцето ви пишував со многу солзи, не за да бе ожалостан, туку за да ја познаете преголемата љубов што ја имам кон вас. Треба да му се прости на навредувачот. А коли пак некој ме ожалости, не ме ожалостил само мене, туку да не претерам до некаде и сите вас. За таков доволна е казната што ја претрапел однозинството. Така што за вас е подобро да го помилувате и да го утешите за да не пропадне од преголема жалост. Затоа ве молам кон него да покажете љубов. Затоа и ви напишав да ве испитам и да дознам дали сте во се послушни. А ако му вие ќе му простите нешто, нему ќе му простам и јас. Ако сум простил некому нешто, сум му простил поради вас во името на Исус Христос, за да не не прелаже сатаната, зашто неговите намисли добро ни се познати. Немирот на Павле во Троада Кога дојдов во Троада да го проповедам Евангелието Христово, иако вратата ми беше отворена во Господ, духот мој немаше спокој, бидејќи таму не го најдов мојот брат Тит и затоа, откако се простив со нив, заминав за Македонија. Победата во Исус Христос Но да му благодариме на Бога, кој секогаш ни дава победа во Исус Христос, и на секое место преко нас го пројавува мирисот на спознанието на самиот Него. Зашто ние сме му на Бога благопријатен мирис Христов, и меѓу оние кои се спасуваат, и меѓу оние кои пропаѓаат. На едните сме смртоносен мирис за смрт, а на другите животворен мирис за живот. И за ова кој е способен? Зашто ние не сме како мнозина што трагуваат со Божиото име, туку го проповедаме искрено, како од Бога, пред Бога, во Христос. Глава трета. Служителите на новиот завет. Пак ли ке почнеме сами да се фалиме пред вас? Или ни се потребни како на некои препорачувачки писма до вас или од вас? Вие сте нашето писмо, впишано во нашите срца, кои го познаваат и читаат сите луѓе. Јасно е дека вие сте Христово писмо, составено преку нашата служба, напишано не со мастило, туку со духот на живиот Бог. Не на камени плочки, туку на човечки срца. Таква сигурност во Бога имаме преку Христос, но не дека сме способни да помислиме нешто како од себе. Напротив, нашата способност доаѓа од Бога. Тој ни дал способност да бидеме слуги на новиот завет, не на буквата, туку на духот, зашто буквата убива, а духот оживотворува. Ако пак смртоносното служење со букви врежани во камења беше така славно, што синовите Израилеви не можеа да погледаат во лицето на Мојсеј, поради минливата слава на неговото лице, тогаш колку пославно ќе биде служењето на духот. Зашто? Зашто? Ако служењето што донесува осудување било славно, тогаш колку повеќе ќе изобилува со слава служењето за праведноста. И на вистина, не ни беше прославено во таа мера она што беше прославено, ако се спореди со преголемата слава. Зашто, ако е славно она што е миливо, тогаш многу пославно ќе биде она што е трајно. Имајќи пак таква надеж, ние действуваме со голема слобода. А некако Мојсей, што ставаше превес на лицето свое, за да не можат синовите Израилеви да го видат крајот на минливото. Но умовите нивни заслепеа, бидејќи и до ден денес, кога се чита Стариот Завет, им стои истиот превес, зашто само Христос го симнува. Па така, и до ден денес, Кога се чита Моисеј, превезот им стои на нивното срце. Но кога ќе се обратат кон Господ, превезот им се симнува. А Господ е духот. А каде што е духот Господов, таму има слобода. Ние пак сите со откриено лице, како ба огледало гледајќи ја славата Господова, се преобразуваме во истиот лик од слаба во слаба, како духот Господов. Глава четврта Духовна ризница во глинени сатови Затоа, бидејќи по милоста Божја го имаме ова служење, ние со духот не паѓаме, но се одрековме од прикриени срамни дела, не постапуваме со лукавство, ниту го изопачуваме Словото Божјо, току со на вистината се препорачуваме на секоја човечка совест пред Бога. Ако пак е и покриено нашето Евангелие, тоа е покриено за оние што пропаѓаат, за оние на кои Богот од овој свет им ги заслепил нивните безверни умови, за да не ги осветли светлината на благовестието за славата на Христос, кој е слика на невидливиот Бог. Зашто ние самите себе не се проповедаме, туку Христос Исус Господ, што се однесува пак до нас, ние сме ваши слуги поради Исус. Зашто Бог кој некогаш заповеда од темнината да изгрее светлина, тој ги озари срцата наши за да биде познанието на славата Божја во лицето на Исус Христос светло. Но таа ризница ја носиме во глинени садови, та преизобилната сила да биде од Бога, а не од нас. Од сме угнетувани, но не сме потиштени. Во недоумица сме, не губиме надеж. Не гонат, но не сме напуштени. Не котнуваат, но ние не пропаѓаме. И секогаш во телото наше ја носиме смртта на Господ Исус, така што и животот Исусов да се открие во телото наше. Зашто ние, живите, постојано се изложуваме на смрт заради Исус, тај и животот Исусов да се открие во нашето смртно тело. Така смртта действува во нас, а животот во вас. А пак бидејќи го имаме тој ист дух на верата, како што е напишано, поверував и затоа говорев, и ние веруваме, па затоа и говориме. Бидејќи знаеме дека оној кој го воскресна Господ Исус, и нас ќе не воскресне преку Исус, и ќе не постави со вас. Зашто се е заради вас, та благодатта, наножена преку благодарноста на мнозина, да изобилува за славата Божја. Да се живее за верата. Затоа ние не паѓаме со духот, но ако нашиот надворешен човек тлее, натрешниот од ден на ден се обновува. Зашто нашите сегашни незначителни страдања ни донесуваат многу пообилна и вечна тежина на славата, зашто ние не целиме кон видливото, туку кон невидливото. Бидејќи видливото е времено, а невидливото вечно. Глава 5. Копнеш за вечна куќа на небесата. Знаеме дека кога земното живеалиште на нашето тело, кое е како шатор, ќе се разруши, тогаш ќе имаме од Бога здание. Куќа, неракотворена, вечно живеалиште на небесата. Зашто во него воздивнуваме, копнејќи да се облечеме во своето небесно живеалиште? Само да се најдеме облечени, а не голи зашто ние кои се наоѓаме во овој шатор воздивнуваме обременети, бидејќи не сакаме да бидеме соблечени туку да се преоблечеме, та животот да го проголта смртното. А Бог, кој не создаде токму за ова, ни даде и залог на духот. И затоа секогаш сме спокојни, иако знаеме дека се додека живееме во телото, ние сме далеку од Господ, бидејќи споет верата живееме а не според гледањето. Но не се плашиме и сакаме што поскоро да го напуштиме телото и да се прибереме кај Господ. Па затоа и усрдно се грижиме да му бидеме угодни, било кога престојуваме во телото или кога го напуштаме. За што сите ние треба да се јавиме пред Христовиот суд? Та секој да прими што заслужил, според она што го извршил во телото свое, било добро или зло. Измирување со Бога преку Христос. Така, знаете го стравот од Господ, ние ги уверуваме луѓето, а за Бога сме јавни. Се надевам дека сум познати на вашите совести. Не се фалиме пак пред вас, туку ви даваме повод вие да се фалите со нас, та да има што да им речете на оние кои се фалат по лице, а не по срце. Ако сме надвор од себе, тоа е заради Бога. Ако сме присебни, тоа е поради вас. Бидејќи љубовта Христова не гони да го мислиме ова, кога еден умрел за сите, тогаш сите се умрени. А Христос умре за сите, та живите да живеат не веке за себе си, туку за оној кој умре за нив и воскресна. Затоа ние од сега никого не познаваме по тело, иако Христос го познавме по тело, но сега веќе не го познаваме како таков. И така, кој е во Христос, то е ново создание. Старото помина, и ете се создаде новото. А се е од Бога, кој не измири со себе преку Христос и ни го даде служењето на тоа измирување зашто Бог го измири светот со себе преку Христос, не земајќи ги предвид престапите на луѓето и го положи во нас Словото на измирување. Па така, ние сме Христови пратеници, како Бог да зборува преку нас. Ве молиме во името на Христос, помирете се во Бога. Зашто оној кој не знаеше грев, Бог за нас го направи грев, та да преку него да станеме праведност Божја. Глава 6. Павле охрабрува со својот пример. Како соработници Христови, ние ве молиме да не ја примате напразно благодата благодатта Божја, зашто се вели Во благопријатно време, те услишав и во денот на спасението ти помогнав. Еве, сега е времето благопријатно. Ете, сега е денот на спасението. Никому никаков повод за соблазна не даваме за да не биде презрена на нашата служба. Туку во се се препорачуваме за служители Божи. Со големо трпение, во неволи, во нужди, во тегоби, во удари, во затвори, во бунтови, во напори, во бденија, во пости. Со чистота, со знаење, со долготрпеливост, со добрина, со духот свети, со нелицемерна љубов, со проповета на вистината, со сила Божја, со оружјето на правдата во десна и во лева рака, со славата и срамот, при укори и пофалби, Не сметаат за измамници, а ние сме вистинити. За непознати, а добро сме познати. Не држат како да сме на умирање, а еве живи сме. Како казнети, а не умртвени. Не нажалуваат, а ние сме секогаш весели. Не сметаат за бедни, а мнозина обогатуваме. Како ништо да немаме, а се имаме. Устата наша е отворена за вас, коринтијани, и срцето наше се расширува. Вам не ви е тесно во нас, но тесно ви е во срцата ваши. За исто вознаградување ви зборувам како на чеда. Бидете и вие широки. Чување од идолопоклонство Не впрегнувајте се заедно со безверниците, зашто какво заедништво постои меѓу правдата и беззаконието? Што заедничко има меѓу светлината и темнината? Какво согласие може да има меѓу Христос и Белијар? Или што има заедничко меѓу верник и безверник? Каква спогодба има храмот Божи со идолите? Вие сте храм на живиот Бог, како што рекол Бог, ке се вселам во нив и ќе одам меѓу нив, ќе им бидам Бог, а тие ќе бидат мој народ. Затоа излезете од нивната средина и одделете се, бели Господ, и не се до нечисто, и јас ке ве примам, и јас ке ви бидам татко, а вие ќе ми бидете синови и ќерки, бели Господ, седржителот. глава 7. И така возљубени, имајќи вакви ветувања, да се очистиме од секоја нечистота на телото и на духот, исполнувајќи ја светоста во страв Божји. Павловата радост. Примете не во срцата ваши. Никому не сме му нанеле неправда. Никого не упропастивме, ниту пак некого искористивме. Ова не го спорувам за да осудувам, зашто пред малку реков дека сте во срцата наши за да умреме и да живееме заедно. Голема е мојата увереност во вас, многу се фалам со вас, се исполнив со утеха, преизобилувам со радост покрај сите наши маки. Зашто кога дојдовме во Македонија, никакво спокојство немаше телото наше, но од секаде бевме притеснети во маки, од надвор борби, од тре страв. Но Бог, кој ги утешува понизните, не утеши со доаѓањето на тит. И не само со неговото доаѓање, но и со утехата со која се беше утешил тој поради нас, известувајќи не за вашиот копнеш, за вашиот плач, за вашата ревност кон мене, така што јас уште повеќе се зарадував зашто ако сум ве и ожалостил со посланието, не ми е жал, макар и да ми беше жал, бидејќи гледам дека тоа послание ве ожалостило само за малку време. Сега се радувам, не затоа што се ожалостивте, туку што се ожалостивте за покајување. Бидејќи се ожалостивте по Бога, та никаква штета да не претрпите од нас бидејќи жалоста што потекнува од Бога предизвикува неопходно покајување за спасение, а световната жалост доведува до смрт. Зашто ете тоа што се ожалостивте по Бога, каква усрдност предизвика во вас, какво извинување, какво огорчување, каков страв, каков копнеш, каква ревност, каква горчина. Со се покажавте дека во тоа дело сте чисти. Така, Ако и ви напишав, тоа го направив не поради навредувачот, ниту поради навредениот, туку за да стане јасно вашето усрдие за нас пред Бога. Затоа се утешивме. Во таа наша утеха уште повеќе се зарадувавме поради радоста на Тит, затоа што сите биесте му го успокоиле духот. И затоа јас не се посрамив кога со некои работи се пофалив за вас пред него, Но како што секогаш пред вас ме зборувале вистината, така и по фалбата пред тит ни излезе вистинска. Голема е неговата срдечна љубов кон вас, кога ќе се сети за послушноста на сите вас, како со трепет и страф сте го примиле. И затоа се радувам дека во се можам да имам доверба во вас». Глава осма. Великодушна дарежливост кај македонците. Браќа, ве известувам за благодатта Божја дадена на македонските цркви, дека и покрај големото испитување во маката, нивната радост беше изобилна. И покрај нивната длабока сиромаштија покажа големо богатство во нивната дарежливост, зашто според нивните можности па дури и преку нивните можности, јас сум сведок дека ти тие даваа доброволно. Не молеа многу усредно да го примиме нивниот дар и учеството во прислужувањето на светиите. И тоа некако што се надевавме, туку ти тие најнапред сами себе му се предадоа на Господ, а потоа и нам по волјата Божја. Затоа го замоливме Тит, онака како што беше почнал порано, така и меѓу вас да го заврши тоа дело на дарежливоста. И како што се изобилува во вас, верата и словото, знаењето и секоја усредност и љубовта ваша код нас, така не ке изобилува во вас и таа добродетел. Ова ви го велам некако заповед, току преку усредност на другите да ја испитаме искреноста и на вашата љубов. Бидејќи вие ја знаете држливоста на нашиот Господ Исус Христос, дека Тој, иако богат, осиромаши заради вас, да се збогатите и вие преко неговата сиромаштија. А со ова ви давам само совет, зашто тоа е полезно за вас, кои почнавте уште од минатата година не само да го правите, туку и да сакате да го правите. А сега, довршете го започнатото дело, така како што имаше усредност во вашето барање, така усредно нека биде и неговото довршување според можностите. Зашто, ако се има усредност, таа е мила по тоа што ја има, а не по тоа што ја нема. Затоа не сакам на другите да им биде лесно, а вам тешко, туку подеднакво. Вашиот сегашен вишок да го дополни нивниот недостиг, та и нивниот вишок да послужи за вашиот недостиг, па да има еднаквост. Како што е напишано, кој собра многу, немал вишок, и кој малку, немал недостиг. Тит и негоговите придружници Да му благодариме на Бога кој во срцето на Тит положи толкава усрдност за вас. Тој ја прифати мојата молба и бидејќи многу ревносен, доброволно тргна кон вас со него го испративме братот, пофалуван по сите цркви за неговото благовестие. И не само тоа, туку црквите го избра за да не придружува во тоа дело на дарежливоста, на кое му служиме за слава на самиот Господ и за нашата добра волја, пазејки се да не не укори некој поради обилните приноси, за чие собирање се грижиме ние. Зашто ние се трудиме за доброто, не само пред Господ, туку и пред луѓето. Со нив го испратив ми нашиот брат, чија ревност многу пати сме испробале во многу работи и кој сега е уште поревносен поради големата увереност во вас. Што се однесува до Тит, то е мој другар и соработник меѓу вас, а по однос на нашите браќа, тие се пратеници на црквите Христова слава. И затоа Покажете им пред црквите доказ на вашата љубов и на справедливоста на нашите пофалби за вас. Глава 9. Дарежливоста на коринтијаните Во врска со помагањето на светиите сметам дека не треба да ви пишувам, зашто ја познавам вашата спремност за која се фалам со вас пред македонците, а Хаја приготвила помош уште од лани, и вашата ревност потикна мнозина. А братјата ги испратив, за да не биде напразна нашата пофалба за вас, туку да бидете приготвени како што тврдев, па ако дојдат со мене македонците и ве најдат неприготвени, да не останеме посрамени ние, да не речам вие откако ве пофаливме со таква увереност. Затоа сметав дека е потребно да ги замолам браќата да дојдат предходно кај вас и да ја приготват вашата однапред ветена милостина, па да се покаже како плод на благослов, а не на лакомство. Ова пак ви го велам. Кој така скржаво се е, така скржаво тежне жнее. А кој богато се богато и тежне Секој да дава како што одлучил во срцето, а не со жал или принуда, зашто Бог го љуби оној што од срце дава. А Бог може изобилно да ве дарува со секаков дар, секогаш да имате доволно за се, да бидете од се срце дарежливи во секое добро дело, како што е напишано, раздаде, им даде на сиромашните, правдата негова останува вечна, а оној кој му дава на сејачот семе и леп за храна, тој ќе го умножи и семето ваше, и ќе ви даде да изобилуваат плодовите на вашата правда, па во се да се збогатите за секаква дарежливост, која преку нас предизвикува благодарност кон Бога. Бидејќи извршувањето на таа служба, не само што ги надополнува потребите на светеите, туку и во мнозина предизвикува обилна благодарност кон Бога и тие користејќи ги плодовите од таа служба го прославуваат Бога за вашето покорно исповедање на евангелието Христово и за штедроста на заедницата со нив и со сите други а тие со молитви за вас копнеат по вас поради преизобилната благодат Божја во вас да му благодариме на Бога за неговиот неискажлив дар глава 10. Павле го брани своето апостолство. Јас, Павле, лично ве молам со Христовата благост и кротост, јас самиот кој сум понизен, кога сум лично меѓу вас, а смел кога сум далеку од вас, ве молам. Кога ќе бидам кај вас, да бидете такви што да нема потреба да бидам така смел, каков што мислам да бидам кон некои кои за нас мислат дека живееме по телото. Зашто? Иако во тело живееме, телесно не се бориме. Оружјето на нашето војување не е телесно, но со помошта Божја станува мокно за рушење тврдини. Со него ние уништуваме мудрувања – и секоја горделивост што се крева против познанието за Бога и го заробуваме секој ум за да му биде покорен на Христос. И спремни сме да казниме секаква непослушност кога ќе се исполни вашата послушност. На надворешноста ли гледате? Кој е уверен во себе дека е Христов, нека размисли веднаш во себе дека како што е тој Христов, така сме и ние Христови. Бидејќи, Кога би се пофалил и малку повеќе со нашата власт, која ни ја даде Господ за вашето изградување, а не за разорување, нема да се посрамам. Но никој нека не помисли дека преку посланијата ве заплашувам, бидејќи во посланијата своји, ке рече некој, то е строки силен, но при личното присуство меѓу нас слаб, проповедта негова ништо не вреди таквиот нека знае дека какви сме во зборовите во посланијата своји кога отсуствуваме, такви сме и на дело кога присуствуваме. Зашто не смееме да се бројуваме или да се споредуваме со некои од оние што сами се препорачуваат? Тие не разбираат дека се споредуваат сами со себе и се мерат само со себе. Ние пак не без мерка ке се пофалиме, туку според правилото на мерката што ни е определена од Бога за да допреме се до вас. Зашто ние не посегаме преку својата мера, како да не сме стигнале до вас, и до вас со Евангелието Христово ни е први допретме. Не се фалиме безмерно со тугите напори, а да се надеваме дека со на вашата вера меѓу вас и ние по нашата мерка ќе пораснеме во изобилие, та што и подалеку од вас да го проповедаме Евангелието, а не да се фалиме со готовото во туѓа област. Кој се фали, со Господ да се фали. Зашто не е признаен оној што сами од себе се препорачува, туку оној кого што Господ го препорачува. Глава 11. Павле и лажните апостоли. Ех, да бевте потрпеле малку од моето безумие. Да, потрпете ме. Зашто за вас сум љубоморен со Божја љубомора? Зашто ве свршив за еден маж, за да ве представам пред Христос како чиста девица? No se plašam kako što zmijata so svoje to lukavstvo ja izmam da ne se odvratat vašite misli poradi vašata iskrenost kon Hristos. Zašto ako je dojdeše da propoveda drug Isus, kogo nije ne sme go propovedale, ili ako dobijevte drug duh, kogo ne ste go dobile, ili drugo evangelije koje ne ste go primile, vije dobro će go podnesete. но јас мислам дека во ништо не сум помалот над апостолите. Иако сум прост во говорот, во знаењето не сум, а на секаде и по се сме ви добро познати. Направив ли грев што понезувајќи се себе за да ве издигнам вас, бесплатно ви го проповедам Евангелието Божјо. Други цркви оштетив добивајќи од нив издршка да ви служам вам, и додека бев кај вас, иако бев со скудност никому не дотежнав. Зашто во немаштијата моја ми помогнаа братјата што дојда од Македонија, па и во се друго се пазев и ќе се пазам да не вибидам на товар. Поради вистината Христова во мене, оваа пофалба никој нема да ми ја земе во краиштата Ахајски. А зошто? Затоа ли што не весакам? Бог знае. Но она што го правам, ќе го правам и понатаму за да не им дадам повод на оние кои бараат повод, па да се изедначат со нас во она за кое се фалат. Зашто таквите луѓе се лажни апостоли, лукави работници кои се преправаат во Христови апостоли. И не е за чудење, па и самиот Сатана се преправа во ангел на светлината. Па затоа и не е големо нешто ако и служителите негови се преправаат како слуги на правдата, но нивниот крај ќе им биде според делата нивни. Маченичка пожртвуваност Повторно велам, никој да не ме смета за безумен, впрочем, барем како безумен приметеме тај јас да имам со што да се пофалам. А она што го зборувам, не го зборувам по Господ, туку како во безумие, во таа моја смелост во фалбата. Бидејќи мнозина се фалат по телото, ке се пофалам и јас. Зашто и вие, кои сте мудри луѓе, љубезно ги примивте безумните? Зашто вие поднесувате ако некој ве поробува, ако некој ве изведува, ако некој граба, ако некој се горде, ако некој ве удира по образ? Со срамење зборувам дека и ние сме биле слаби, но ако некој се осмели во безумство говорам, ке се осмелам и јас. Евреј ли се? И јас сум. Израилец ли е? И јас сум. Семе Авраамово ли се? И јас сум. Служители Христови ли се? Бо безумство зборувам, јас сум уште повеќе, во напори изобилно, во затвори изобилно, во камшикување прекумерно. Во смртна опасност често Од јудејците примив пет пати по 40 без еден удар Три пати сум тепан со стапови, еднаш каменуван Три пати претрпев бродолом и ноќи ден поминав во длабоко море Mnogu pati sum patuval, sum bil vo opasnost od reki, vo opasnost od razvojnici, vo opasnost od sonarodnici, vo opasnost od neznabošci, vo opasnost po gradovi, vo opasnost po pustini, vo opasnost po more, vo opasnost među lažni braća. Vo truti maka, vo često nespijenje, vo glati žet, vo mnogu postenje, nastut i golotija. A pokrej se drugo, Тука се уште и секојдневните напади против мене, како и грижата за сите цркви. Кој изнемоштува без да изнемоштам и јас? Кој се соблазнува без да се распалам јас? Ако треба да се фалам, со слабоста своја ке се пофалам. Бог и Отецот на нашиот Господ Исус Христос, кој е благословен во вечни векови, знае дека не лажам. Во Дамаск, управителот на цар Арета го чуваше градот Дамаск со стража, сакајќи да ме фати. И јас во кош бев спуштен преку прозорец Нисит и избегав од рацете негови. Глава 12 виденијата и откровенијата потврдени од Павле. Да се фалам нема полза, но ќе минам кон виденија и откровенија господови. Знам еден човек во Христос кој пред 14 години со тело ли не знам, без тело ли не знам, Бог знае, беше грабнат и однесен до третото небо и знам дека тој човек со тело ли или без тело не знам, Бог знае, беше грабнат и однесен во рајот и дека чул неискажливи зборови кои човек не смее да ги каже. Со таков човек ќе се пофалам, но со себе нема да се пофалам, освен со моите слабости. А пак, кога би посакал да се фалам, не би бил безумен, зашто би кажал вистина, Но јас се воздржувам да не би помислил некој за мене повеќе отколку што во мене гледа или од мене слуша. И за да не се превознесувам со премногу откровенија, во телото ми се даде трн, ангел сатанин, да ме боцка по лицето да не се превознесувам. Затоа трипати го молев Господа тоа да го отстрани од мене. Но тој ми рече: Достати е мојата благодат, бидеќи мојата сила се покажува подполно во слабоста. Затоа со многу поголема радост ќе се фалам со своите слабости за да се всели во мене силата Христова. Затоа уживам во слабости, во навредување, во маки, во прогонување, во тага за Христос, зашто кога сум слаб, тогаш сум силен. Павле повторно вознемирен. Фалејќи се стана безумен. Вие ме принудивте. Вие требаше да ме пофалите, зашто со ништо не сум подолен од апостолите, иако сум ништо. Зашто знаците на апостолите се покажаа меѓу вас во полно трпение, во знаци, чудеса и силни дела. Пошто останавте подолни од другите цркви, освен по она што јас не ви дотежнеав. Простете ми ја таа грешка. Еве по трет пат се готвам да дојдам кај вас и пак нема да паднам на ваш товар, зашто јас не гобарам вашето туку вас. Децата не се должни да собираат богатство за родителите, туку родителите за децата а јас на драго срце секе ке жртвувам и ке се жртвувам себе за вашите души. Иако јас премногу ве љубам, вие многу помалку ме љубите, но нека биде така. Јас не ви додевав, само бидејќи итар, бе добив на измама. Да не сум ви искористил, може би, преку оние што ги испраќав кај вас. Го замолив тит, а со него го пратив и еден од браќата. Да не ве исползува, може би, титво нешто. Не одевме ли со ист дух? Нели по истите стапки? Одам на мислите дека пред вас се одбрануваме. Ние зборуваме пред Бога, во Христос, и сето тоа, возлюбени, е за ваше изградување. Бидејќи се плашам дека, може би, кога ќе дојдам, нема да ве најдам такви какви што сакам, а дека и вие нема да ме најдете таков како што сакате. Да не има, може би, меѓу вас кавги, завист, гнев, гордост, раздор, клевети, озборување, горделивост, побуни. Кога повторно ке дојдам да не ме понижи мојот Бог кај вас и да не треба да оплакувам за мнозина кои погрешиле порано и не се покајале за нечистотијата, блудството и срамот што ги направиле. Глава 13. Последни напомени и поздрави. Ова е трет пат како доаѓам кај вас. Од устата на двајца или тројца сведоци ќе се потврди секој збор. Како што ве предупредив кога бев по втор кај вас, така и сега кога не сум меѓу вас, ги предупредувам оние кои однапред погрешија и сите други, дека ако дојдам пак, нема да поштетувам. Вие барате доказ дека зборува Христос во мене, кој спрема вас не е немоќен, туку е силен меѓу вас. Зашто, иако беше во немоќ распнат, то е жив по моќта Божја. Бидејќи сме и ние слаби во него, но ќе бидеме живи со него, преку силата Божја меѓу вас. Испитувајте се сами себе дали сте во верата. Сами проверувајте се или не сте свесни дека Исус Христос е во вас, освен само ако сте недостојни. А за нас се надеваме дека ќе разберете дека ние не сме недостојни. Му се молиме на Бога да не правите никакво зло, не да се покажеме ние како достојни, туку вие да вршите добро, па макар ние како недостојни да останеме, зашто ние сме силни не против вистината, току за вистината. Се радуваме кога ние слабееме, а вие јакнете. А за тоа и му се молиме на Бога за вашето усовршување. Овие работи ви ги пишувам додека сум далеко од вас. Па кога ќе дојдам кај вас, да не употребам строгост според власта која ми ја даде Господ за надградување, а не за рушење. И така, браќа, радувајте се, усовршувајте се, утешувајте се, бидете едномислени. Живејте во мир и Бог на љубовта и на мирот ќе биде со вас. Поздравете се еден со друг преку свет целив. Ве поздравуваат сите светии. Благодатта на нашиот Господ Исус Христос и љубовта на Бога и Отецот и заедништвото на Светиот Дух нека бидат